59 милиони евра се обезбедени за изградба на водоводни и канализациони системи низ цела Македонија преку Европската инвестициска банка. Досега се реализирани 55 проекти во вредност од над 18 милиони евра. Таков проект е почнат уште пред извесен период. Се работи за 59 милиони евра од Европската инвестициона банка за инвестирање во водоводни мрежи и канализациони мрежи низ цела Република Македонија. Досега се инвестирани 18 милиони евра за околу педесетина проекти. Во тек на реализација се нови 30 проекти со вредност од над 10 милиони евра. Проектот е во полнек, еден дел се завршени, како што кажав, еден дел е во градба и за еден дел се подготвува да почне градба на канализациони мрежи и водоводни мрежи онаму каде што ги нема, онаму каде што граѓаните ги бараат и, се разбира, онаму каде што сме ги ветиле. Со континуираното инвестирање во водоводни и канализациони системи се решава еден од најгорливите проблеми со кои се соочуваат граѓаните.